Добре дойдовте в процеса. Колко учениците са информирани за сексуалното и репродуктивното здравје? Зошто државата не го поддржа предлогот за воведување на сексуално образование во училиштата, кога стапката на тинејџерските абортуси е неколку пати поголема од европските држави? Кои ќе бидат бенефитите од воведување на овој предмет во образовниот процес? На оваа тема разговараме со Благица Петрова од Националниот младински совет и Ивица Цековски, доктор по медицина од ХОПС. Добре дојдовте. Добре најде. Македонија има три пати поголема стапка на тинејџерски абортуси во однос на другите земји од Европската Унија. Сепак, ние сме држава во која што сексуалното образование не е застапено во училиштата. Освен на часовите по биологија, учениците, тинејџерите, немаат од каде да се информираат. Зошто е толку важно да се воведе овој предмет, па макар и како изборен во наставниот процес? Така, има повеќе причини кои што укажуваат на потребата на воведување на сексуално образование во училиштата во Македонија. Тоа се пред се некои здравствени индикатори кои што веќе ги споменавте, меѓутоа има нели останати предизвици по однос на личното и на општото, на јавното здравје, посебно кај младата популација, може би ќе се навратам на тоа малку подоцна. Меѓутоа, постојат и аспекти кои што се однесуваат на социјалата и на човековите права, аспекти кои што се однесуваат на исплатливоста и економичноста на пристапот кон сексуалното и репродуктивното здравје, воопшто и некои други елементи од типот на градање на потолерантно општество, во кое што сите нели еднакво ќе се вклучени и ќе се почитуваат едни со други. Јас би замолила прво да ја дефинираме сексуалноста, за потоа аргументирано да можеме да кажеме кои се главните причини зошто да се воведе овој предмет во образовниот процес. Така, значи, сексуалноста, ако одиме по дефиниција, тоа е еден флуиден социјален концепт кој што подразбира пол, род, задоволство, еротицизам, подразбира и интимност и сексуална ориентација, љубов, репродукција и така натаму. Значи, сите елементи кои што се на некој начин поврзани со сексуалното и репродуктивно здравје. Како таков елемент, сексуалноста е под влијание и на други обществени процеси, политички, традиционални, религиски и така натаму, или во зависност од средината во која што живее. Кои се причините сега за да се воведе аргументирано? Значи, причините, да почнеме од здравствените причини, состојбата на јавното здравје помеѓу младите. Податоците од истражувањата покажуваат дека младите кај нас многу рано почнуваат со сексуални односи. Например, последните податоци кои што ги имаме добиено од истражувања се дека просечната возраст на прв секс кај момчињата изнесува 15,5 години, а девојчињата 16,7. Значи, тоа е просечната возраст кога младите почнуваат со стапуваат во сексуален однос. Со тоа што, значи, до своји 13 години 5% од младите имале еден сексуален партнер, а дури 16 до својата 16 годишна возраст имале повеќе од два сексуални партнери. И покрај тоа што, значи, младите се сексуално активни, нема доволно информации и нема доволно вештини да го заштитат собственото здравје. Па, например, податоците кои за употреба на кондом се стварно поразителни. Последното истражување од 2011 година покажува дека само една половина од младите средношколци пријавиле употреба на кондом при последен сексуален однос, што е драстичен пад од она што е измерено предходно. Значи, во 2007 били измерени некои 65%. Значи, за некој размах од 4 години Се движиме назад. Значи, младите се поризично се однесуваат во споредба со порано. Исто така и потребата на контрацептиви и другите помодерни средства за заштита од бременост е на многу ниско ниво. Например, употребата на оралната контрацепција како еден по-безбеден метод за заштита од бременост е само 1,6%, што во споредба со другите европски земји е стварно поразителен податок. Значи, младите и покрај тоа што влегуваат во не се информирани и не се однесуваат, значи немаат информации, немаат вештини за да го заштитат собственото здравје.
И тоа нели си носи собствени последици по однос на јавното здравје, абортуси и така натаму. Значи, преносливи болести, так. Предпоставно. Значи, кај нас, например, се зголемува бројката на регистрирани случаи со хламидија и ХПВ. Тоа се инфекции кои што се сексуално преносливи. И еве, например, по конкретен податок, значи се забележува и пат на возраста на рак на грло на матка како резултат на инфекција со ХПВ, поради тоа што нели младите не се заштитуваат и нивното однесување е малку поризично. Според документите кои што исто така се издадени од страна или поддржани од нашите институции, значи во тие документи стои дека секоја втора девојка во Република Македонија била или е инфицирана со некоја сексуално пренослива инфекција. И она што го спомна веќе, значи тинејџерските бременности и абортуси се неколку... Тој момент бременоста е во пораст? Тинејџерските бременост и аборт... Значи, кај нас малце податоците и доаѓањето до податоците за нас како невладен сектор... Оди многу тешко. Регулативата е таква каква што е, меѓутоа, нели поради некои рестрикции на законите во изминатиот период, се предпоставува или... Ова се сепак спекулации дека може би има и доста голем број на ети бременности и абортуси кои што не се пријавени. Така. Каква е состојбата во училиштата? Особено ми интересира во албанските училишта, чинам дека таму имаше и некакви отпори, иако децата сакаат да знаат, да бидат информирани. Па да, во 2013-2014 година Хера направи истражување во врска со состојбите, значи кои теми се обработуваат во однос на сексуалното и репродуктивното здравје, по кои предмети се обработуваат и ставовите на учениците од едната страна, како и ставовите на наставниците. Наодите се многу интересни затоа што има доста контрадикторни ставови во однос на тоа. Најправи сметам дека според мене алармантна ситуацијата со ставот на учениците дека дури преку 34% од учениците сметаат дека не се обработуваат теми во нивните училишта за сексуално и репродуктивно здравје. Тоа е едната работа. Другата работа е тоа што од една страна наставниците сметаат дека најмногу овие теми ги третираат на часови по животни, на класен час, так, во делот за животни вештини. Меѓутоа, од друга страна, учениците сметаат дека овие содржини најмногу се застапени по предметот биологија и од предметот биологија најмногу црпат информации. Е, сега, не е толку проблематично тој момент, колку што е проблематична статистиката, кои конкретно теми се обработуваат на часови по животни вештини и кои конкретни теми се најмалку застапени и во предметот биологија и во предметот на животни вештини. Значи, јас овдека кај мене имам графикони кои што многу јасно отстикуваат ситуацијата. Значи, до сега на часови по биологија, темите кои што најмногу биле застапени биле размножување на човекот, полови одлики на човекот, пубертет, заштита од хив-сида, а темите кои што најмалку биле застапувани се употреба на орална контрацепција, употреба на кондом, планирање на семејство и заштита од несакана бременост, заштита од сексуално преносливи инфекции. Значи, овие теми се најмалце третирани по предметот биологија, зашто наставниците сметаат дека учениците, односно сметаат дека добиваат, од таму добиваат најмногу информации. Е, сега од другата страна, значи наставниците сметаат дека на часот по на класен час, значи во делот за животни вештини, најмногу се пренесуваат овие информации за сексуално и репродуктивно здравје, меѓутоа оние теми кои што се обработуваат реално според нив се човекови права, пубертет, права на деца, предрасуди и дискриминација, додека најмалку се третираат, значи заштита од сексуална злоупотреба, планирање на семејство и заштита од несакана бременост, полови органи, прв сексуален однос, употреба на орална контрацепција, хетеросексуални, хомосексуални и бисексуални односи. Значи, на овие теми многу малце се обрнува внимание. Од друга страна, го имаме и фактот дека, односно статистиката од истово истражување, каде што наставниците тврдат дека само пола час од часот, од класен час, користат за пренесување на информации од прирачникот за животни вештини и тоа еднаш месечно. Значи,
Како и да е, сметаме дека предметите биологија, граѓанско образование или животни вештини едноставно не може да не се доволни, да, и не пренесуваат доволно информации во однос на сексуално и репродуктивно здравје. Е сега на прашањето во однос на албанските ученици, учениците од албанска припадност, за препастувачки се фактите што во однос на овие конкретни теми, од каде што кои што ги обработуваат во нивните училишта, значи статистиката вели дека дури се половични, односно за информации во однос на сексуални преносливи инфекции. Во значи учениците од македонска припадност смета, значи 72% од нив сметаат дека се изучуваат овие теми, додека учениците од албанска припадност дури 33%. Слична е ситуацијата, значи половична во однос на употребата на кондом. Така што сметам дека може би треба да се размислува за сексуалното образование како сеопфатен концепт и не само моментот дека се работи за дека сексуално и репродуктивно здравје не е исклучок на заболување, значи туку се работи за еден поширок концепт кој што во себе содржи теми како род, како препознавање на насилство, кој што третира теми како граѓански аспекти, значи сексуална различност, род, што е многу важно. И тоа е замислено да е, во посебен час биде вметнато со посебни наставници. Како би изгледало тоа? Како е замислено? Па сега за сега тоа е дискутабилно, затоа што ние првенствено она мрежата што го прави, младинската платформа за сексуално образование, има активности кои што се во таа насока, меѓутоа она што првенствено се обидуваме е да стапиме во контакт со надлежните. Да, ќе кажеме, и во тој дел јас би сакала, насилството не го спомнавме, а некаде го видов во некоја студија на УНИЦЕФ, дека состојбата со насилство во основните училишта покажува дека од 46 земји вклучени во истражувањето, Македонија се наоѓа на високо пето место, притоа како главни причини за насилство се наведуваат љубомората 41,8% и омразата, односно одмаздата 42,8%, и мислам дека тоа не треба да се занемари. Така, има многу податоци и од други студии кои што кажуваат и на сексуално вознемирување и насилство помеѓу учениците, помеѓу средношколците. Така едно скорашно истражување покажа дека околу 25% од средношколците пријавиле дека никогаш биле во контакт или искусиле на своја кожа на некакво сексуално вознемирување или злоставување, што е според нас. Токму во тој контекст сакам да прашам, да ја разбиеме таа фама во конзервативните кругови кои што сметаат дека се работи за нешто забранете, нешто на кое што се гледа како на некаков грев. Постои ли опасност по учениците доколку се воведе овој предмет во образовниот процес? Апсолутно не. Сметам дека овој предмет првенствено има намера да едуцира. Доколку не се воведе истиот предмет, тогаш може би имале ние многу поголеми проблеми, како што е моменталната ситуација. Не се работи, знам дека моментот е дека имаме несогласување, значи во однос на идеологии. И често кога ќе стане збор за сеопфатно сексуално образование, самиот збор секс, значи отвара, значи еден нов аргумент кај другата страна кој што вели дека да, децата сеа преку овој предмет ќе учат за секс и ништо друго. Меѓутоа овој предмет има поинаква. Тоа не сме. А тоа не сме, да. Овој предмет има друга цел. Овој предмет има цел, како што самите кажавте, значи да ги едуцира во однос на препознавање на насилство првенствено. Во тоа кога тие се спремни за прв сексуален однос, како тоа треба да се, значи како да се заштитат, како да стапат. Првенствено за љубовни врски, за романтични врски, за пријателство, за семејство, за брак, за такви социјални релации. Значи се работи за нешто подлабоко, се работи за едукација, за лични избори, за одреден момент да се способат младите, значи самостојно да носат одлуки во однос на тие прашања. Така што ги почитуваат другите, значи. Апсолутно. Одлично. Од 2009-та се води таа битка да се воведе тој предмет во образовниот процес. Во 2013-та имаше преговори со Министерството за образование и Бирото за развој, но таа соработка е прекината.
Во октомври 2013, екс-министерот Спиро Ристевски ја отфрли иницијативата на ХЕРА со образложение дека прирачникот има куп термини кои се несоодветни за возраста. Како ќе го објасните ваквиот потек на Министерството за образование? Дали образложението на Ристовски е вистинската причина да се отфрли предлогот? Па според нашите информации од тоа време, значи никогаш не е добиена никаква повратна информација по однос на што конкретно не е во ред во тој прирачник за наставници за нели предметот животни вештини кој што требаше да ги унапреди информациите за сексуално и репродуктивно здравје. Но она што може би е малку по симптоматично е што и сега институциите не се може би усогласени и самите со себе дали постои или не сексуално образование. Се сеќавам на една дискусија која што се случуваше во рамки на подготовката на една национална стратегија пред известно време, кога представници од Министерството за образование тврдеа дека кај нашата земја не е спремна за воведување на сексуално образование, за да по 15 минути представници од Бирото за развојно образование излезе со изјава дека всушност кај нас има сексуално образование веќе 10 години наназад, кој што е воведен во предметот животни вештини. Така да, многу е интересен тој нели целиот модел и на дискусија и дебата околу сексуалното образование. Мислам дека она што е факт и никој што не може да го побие е дека кај нас во Македонија треба да има сексуално образование во училиштата. И мислам дека не постои ниту институција, ниту партија, ниту да речеме некој кој што се противи на тоа. И сега мислам дека дискутабилен е моментот на моделот на влегување на овие информации. Сексуалното образование е предложено и во неколку стратегиски документи на владата, нели? Националната стратегија за сексуално и репродуктивно здравје 2011, Националната стратегија за безбедно мајчинство 2010. Излегува дека владата не го реализирала на што го зацртала самата. Па имаше известен период на преговори со работка со ХЕРА, значи процесот течеше, имаше позитивен одговор од страна на Бирото за развојно образование и Министерство за образование и наука, со што на крај беше дури изготвен и прирачник за наставници, кој што треба нели да го следат за да предаваат. Тоа требаше да биде еден. Тоа требаше да биде водич за наставниците и за учениците. Да, и тука процесот застана во известен момент. Ми се чини дека тогашниот изговор беше дека еве како што спомнати вие, да, осетливи теми кои што еве ние не сме спремни да ги воведеме во образованието, а и наставниците исто така не се чувствуваат спремни да предаваат на одредени теми. Имаше и едукатори, така, да. Имаше и финансиски тоа, средства, колку. Да, меѓу тоа сметам дека што се сеќавам, така. Тоа е половично точно, може би, затоа што живееме во традиционално патриархално обштество. Меѓу тоа, 2011 година ХЕРА направи едно првично истражување во однос на тоа какви се ставовите, потребите и ставовите на наставниците и на учениците од воведување на соопфатно сексуално образование, каде што најголемиот процент од наставниците укажаа на тоа дека тие сакаат да ги обработуваат овие теми, меѓу тоа не можат да изнајдат начин на кој што нели немаат прирачник, немаат доволно информации, и ова истражување исто така во 2013-2014 го потврдува овој факт, каде што смета дека имаат потреба дополнителни информации, обуки, меѓу тоа и проблемот е што нивната работа подлежи исто така и на XX бюрократски активности и процедури, да. Така што времето е во таква ситуација во октомври 2015 е формирана платформата за сеопфатно сексуално образование, сочинуваат 9 организации. Која е целта на здружувањето? Сметате ли дека на ваков начин сте посилни, помочни, дека поорганизирано можете да делувате? Тоа беше и примерната цел, да, дека здружени повеќе организации ќе можеме да изнајдеме подобар начин и подобар пристап како да ги мотивираме луѓето кои што донесуваат одлуки да изнајдат соодветно решение. Значи, оно што е важно за платформата е дека ние не доаѓаме со никаков дефиниран модел на
сексуално образование кој што треба да се спроведе во училиштата во Македонија и такво нешто не постои практично, бидејќи концептот на сеопфатно сексуално образование подразбира локални специфики и одговор на потребите на луѓето, на средношколците, на традицијата и така натаму. Прилагодување. И по возраста, и на како што реков. Значи, сите тие елементи. Меѓутоа, оно што е нашата финална цел е да ги собереме сите луѓе чинители, значи сите засегнати страни, вклучително и надлежните институции, експертската јавност, академската јавност, луѓето кои што работат долги години на ова поле, па и луѓето кои што се засегнати од самата реформа во образованието, наставниците, родителите, учениците и така натаму, да седнат на заедничка маса и да разговараат околу потребата и моделот. Па кога збориме за демократичност на процеси на креирање на политики, носење на политики, ова е еден зрел чекол од младите кои што велат да седнеме на една маса и да разговараме на тоа како ќе се спроведе. Ова е време на ризично живење и на ризично сексуално однесување на младите, но и време на предрасуди, на стереотипи, на хомофобија, на разни медиумски кампањи од владата, на недоволен пристап до информации. Има ли некаква статистика за младите што велат во тој однос? Еве. За информираност. Во однос на тоа, па не. Сметам дека доволен е податокот од нивната потреба да се информираат на одредени теми, а статистиката исто вели дека тие потреби со однос на она што го нуди образованието не се пресретнати. Така што оние теми кои што се третираат на известни по известни предмети, значи се теми за кои што тие најмалку се заинтересирани, а темите кои што се најбитни за нив не воопшто не се ни обработуваат. Така што да, многу е низок степенот не формира. Кажавме дека Македонија има некои три пати поголема стапка на тинејџерски абортуси во однос на другите земји од Европската Унија. Од друга страна се појавува кампања против абортусот, а истовремено не се делува превентивно на младите во однос на оваа проблематика. Па така, значи тоа пак ќе го вратам во на истото, меѓутоа нели концептот на сексуално и репродуктивно здравје не подразбира едно решение. Колку младите се под влијание на овие кампањи? Не знам дали воопшто влијаат. Апсолутно. Апсолутно сметам дека влијаат, меѓутоа не постои статистика која што сега за сега го покажува. Тоа барем јас не знам за таква статистика. Оно што сакам да ви го кажам, Минџа, е, значи, сексуалното и репродуктивно здравје не може да се реши со само или да се унапреди со една интервенција од типот на, да речеме, сексуално образование. Сексуалното образование е, да, многу битен елемент кој што треба се случи за да се унапреди здравјето кај младите. Меѓутоа, унапредувањето на оваа сфера на живење подразбира и други реформи од типот на законска регулатива која што нели не промовира дискриминација, туку ги штити луѓето од дискриминација и нели ги овозможува уживање на сите права, како и пристап до здравствени сервиси, затоа што не е едноставно доволно само младите да знаат еве да препознаат некоја инфекција, туку треба и да има каде да се обртат. Тоа е значи некој склоп од решенија на кој што треба да се работи. Меѓутоа, сексуалното образование е основа, значи е централен елемент на тие напори за одобрување. Од нешто треба да се почне, так. А веќе 21-виот век. Да. Во една десничарска конзервативна влада, како што е нашата, не сака да воведе сексуално образование, но затоа во училиштата, но затоа пак има изборен предмет, историја на религија во шесто оделение и етика во седмо оделение. Како да се претолкува ово? Како што спомнам, значи, постои проблем, значи, во однос на идеолошките несогласувања. Оде постои, може би, една од причините заради преименувањето на катедрата за родови студии, програмата односно за родови студии, беше преименувана во семени студии. Да, сведоци сме дека се шири известна пропаганда во однос на опаѓањето на наталитетот во земјата.
Меѓутоа, како што спомена Ивица, сметам дека овие нешта не се решаваат преку наметнување, преку кампањи или наметнување некои идеолошки вредности, туку на прилично, ете, како што кажав, конструктивен начин. Се седнува на маса, се свикува граѓански сектор и сите експерти, како и сите засегнати страни на една маса и се договара, значи, реално се разгледуваат проблемите и се наоѓа реални решенија. Значи, ние овде збориме за сеопфатно сексуално образование кое што веќе дало известни податоци и веќе дало известни, известни резултати, затоа што Хера спроведуваше пилот проект, Ивица може малце повеќе да спомене, во однос во две училишта, каде што имаме драстични промени во однос на наставовите на учениците. Во однос на родова еднаквост, во однос на сексуална ориентација, во однос на сексуално и репродуктивно здравје, така што има драстичен отскок во однос на тие ставови. Значи, така што сметам дека има решение, дека има начин, начинот е проверен, а и прилично економичен, затоа што во Естонија тоа сакам да го прашам. Вие магистриравте на оваа проблематика, какви се светските, европските искуства, еве, да не одиме подалеку, кој е бенефитот, економските ефекти? Така, значи, ако се гледаат европските земји генерално, и ако се анализира земја по земја, нели, земјите каде што има задолжително сексуално образование и таму каде што нема, и од друга страна ги погледнеме здравствените статистики, од типот на тинејџерски бременности и абортуси, инциденца на сексуално преносливи инфекции и слично, појава на стерилитет, ако сакате, и така натаму, значи, постојат драстични разлики, кои што го практично докажуваат ефектот на сексуалното образование во училиштата. Тоа не е случај само во Европа, туку и во другите светски земји, каде што различни модели на сексуално образование е внесено во училиштата. Спомнав и предходно дека не постои еден универзален модел кој што... Можеме ли некој модел да спомнеме? Па, например, за Европскиот регион, Светската здравствена организација, пред извесен број на години, мислам дека пред 2 години, излезе со препораки за моделот на сексуално образование за сите европски земји, нели, како регион кој што е поразличен од сите останати. Во тие препораки се вели дека сексуалното образование е доживотен процес, кој што почнува од раѓањето и завршува, нели, со крајот на животот. И они препорачуваат дека сексуалното образование почнува практично уште во најрана возраст. Секако тоа е адаптирано, нели, на возраста и, например, децата на 7 годишна возраст секако ќе учат за пубертет, за почитување, за пријателство и така натаму, додека младите кои што се на 15 и на 16 годишна возраст, кои што веќе почнуваат да влегуваат, нели, во сексуални односи, во врски и така натаму, би добиле практични информации по однос на начините за заштита. По однос на исплатливоста, ако смеам уште малку да задржам, значи, има некои истражувања кои што се спроведени од страна на УНЕСКО, и таму се опфатени некои европски земји. Ја обично ја посочувам како пример Естонија, која што не е многу блиска и по големина и по структура на население и слично, каде што во период на спроведување, 10 годишно спроведување на сексуално образование во училиштата, откога е направена анализата, се проценило дека трошокот, целокупниот трошок за воведување на сексуално образование и 10 годишно финансирање на таа програма е само 4% од она што државата би го платила, доколку не биле превенирани само случаите на ХИВ, кои што биле превенирани како резултат на оваа програма. Или терапијата за ХИВ е малку подолго трајна и поскапа. Така да, ако се земе само тој елемент, исплатливоста на воведување на сексуално образование, секако дека носи заштеди во здравствениот систем и секако последици по здравјето, па и по животот на луѓето, или последици од типот на стерилитет и така натаму, што знаеме. Нешто што секоја влада треба да биде заинтересирана за да го заштити здравјето на граѓаните и здравјето на младите. Вие имавте во средата средба со
неколку пратеници, колку што знам, конкретно представник, да, од ВМРО не ви дојде представник. Задоволни ли сте од таа средба, имаше ли некакви ветувања? Па да, јас искрено бев задоволна, со оглед на, иако беа три пратенички, дискусијата беше прилично конструктивна. Од кои партии дојдоа? Од Социјалдемократски сојуз, ДОМ и ДУИ. Имаше интересна сугестија од пратеничката од ДУИ, каде што експлицитно кажа дека состојбата во однос на учениците по албанска националност, етничка припадност, пардон, дека и како има сериозна потреба да се работи на тоа поле, има драстични разлики во однос на информираноста со останатите, и дека она што нужно мора да се направи, се припрема теренот. Значи, предходно за, нели, знаеме какви се стобовите, живееме во патриархално општество и нормално теренот мора да се припрема пред било што се направи. Исто така... Тие се обврзаа во собранието да ги експлицитно, експлицитно изразија поддршка од нивна страна и во иднина, значи, дека ќе дадат секаква заложба, значи, за да се воведе сеопфатно сексуално образование во училиштата. Е, сега, на кој начин ќе биде, исто тоа се дискутираше, каде што заклучивме дека да, најдобро е да се седне на маса и да се поразговара за тоа малце повеќе. Јас мислам, јас како дел од мрежата и како представник на Национален младински совет и дел од мрежата, сум оптимист во однос на ова поле и сметам дека ќе во иднина ќе не идеме на уво, упорни сме во тоа и... Може би сега предизборно ќе ви ветам нешто? Ако притиснете малко. Па може би... Да се радиваме? Може би алтернатива, да. За тоа инсистиравме на сега да направиме на таква тркалезна маса, таква средба, меѓутоа во еден малце поинтересен период, кај што наједнаш ја најавија комисијата за изборна комисија, така беше. Да, воденека седница имаше. Седница, каде што... Прави да дојда многу помалку пратеници, отколку што се најавија. Да, дојда само три пратенички и тоа сепак... Во секој случај, кога и да е, како и да е, тоа би било, нели, плодна дискусија и плодна работа. Кои се плановите за иднина? Како планирате да делувате? На сличниот начин. Најпрво сакаме да воспоставиме диалог со пратеници, значи да се обидеме да најдеме разбирање и поддршка од нив од една страна, од другата страна сакаме да направиме во јуни месец регионална или интернационална конференција. Значи уште се дискутира за тоа, за еве, значи представници од различни министерства од други држави кои што би ги презентирале на одите кај нив, значи како е спроведено, зашто е потребно да се спроведе и така натаму. Така што очекуваме да слушнеме повеќе позитивни искуства и од страна. Така што тоа и да дојдат на представниците од нашите институции. Апсолутно, да. Одговорот на поканата. Тоа би било највеќе со намена за, или за нив да може да имат простор каде ќе се информираат. Добро, еве некоја препорака за младите, онака апел некој? Информирајте се колку што можете повеќе, користете информации од сајтови каде што знаете дека ви обезбедуваат точни информации, така. Значи користете колку што можете и користете ги услугите кои што се организација, да, ги нова. Селективен пристап на информација. Јас ви благодарам на разговорот. Па, благодарам.